Кратки најави за денес. И понатаму расте побарувачката, а со тоа растат и цените на недвижностите во Охрид. Започна дистрибуцијата на хуманитарните пакети од акцијата на Црвен крст Охрид по повод неделата на борба против гладта. Утре е последен ден од есенската потрошувачка кошница и премиерот и министерот за економија најавија поригорозни мерки доколку дојде до зголемување на цените од 1 ноември. Од час во час се зголемува бројот на загинати во големите поплави кои зафатија Шпанија. Дневникот започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме претежно сончево и топло време со појава на локална облачност и максимална дневна температура до 19 степени Целзиусови. Во четврток над Централна Европа ќе се наоѓа центар на широко поле на висок воздушен притисок, кој што во најголем дел од Европа ќе условува претежно сончево и релативно топло време со појава на локална облачност. Нестабилно време со врнежи од дожд се очекуваат во Скандинавија, како и локално на Пиринејскиот полуостров. Во северните предели на Скандинавија врнежите ќе бидат од снег. На Балканскиот полуостров и понатаму превладува претежно сончево време со појава на локална облачност, ветровито и невообичаено топло за овој период од годината. Максималните дневни температури ќе се движат од 16 до 24 степени. Во Македонија во четврток, по свежото утро и со појава на магла по котлините, во текот на денот ќе превладува претежно сончево, топло и ветровито време со појава на локална облачност, со благ пат на дневните температури. Ќе дува засилен североисточен и северозападен ветер кој што ќе достигне брзина до 30 км на час. Утринските температури ќе се движат во интервал од 1 до 10 степени, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат од 13 до 22 степени. Во Охрид во четврток по свежото утро и температура од 7 степени. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Максималната дневна температура ќе достигне до 17 степени. Во Охрид во петок во утринските часови ќе има услови за појава на слаба магла. Во текот на денот претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Минималната температура од 6 степени, додека пак дневната ќе достигне до 16 степени. Во сабота и недела умерено облачно време со сончеви периоди. Минималната температура од 5, односно 7 степени, додека пак дневната до 19, односно до 12 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со Трпе Инвест. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект,
кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Bekament, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бауцентар на улица Железничка. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време од пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Дана Бела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Расте поборовачката, а со тоа и цените на недвижностите во Охрид. Становите се движат од 1200 до 3500 евра за метар квадратен. Научната фела вели Охрид после Скопје е најпривлечен за градежниците, но потребно е намалување на урбанизацијата. И натаму расте цената на недвижностите во Охрид. Од 1200 до 3500 евра за метар квадратен се движат цените на становите, зависно од атрактивноста на локацијата. После Скопје, Охрид е втор град во земјава, привлечен за градежната индустрија. Станови се градат насекаде, и во градот, и на периферијата. Интерес за купување има. Расте побарувачката на недвижнини, па поради тоа и интересот за градење е голем. Тоа е работа на понудата и побарувачката и тука ние никаква интервенција не би можеле да направиме, така. Значи, ние ево ги замрзнуваме цените на артиклите за да го социјалниот статус одржиме на повисоко ниво, меѓутоа кај становите тоа е многу попроблематично, многу потешко би било изводливо. Мислам дека тоа може да се направи со некој стратешки привод кој би ги опорезувал и така на тој начин некако би можело да се пристапи кон намалување на овие енормни градби. Според научната фела во градот Охрид мора да има умерена градба. Големиот број викенд станови кои се рентаат без никакви давачки создаваат сива економија во туризмот. Често пати кога правиме анализа на искористеноста на капацитетите, гледаме дека тие не се искористени, а заправо добиваме во практиката појави на динамична градба. Тоа значи дека има луѓето можат да ги издаваат, значи има некоја потреба да се организираат како станоиздавачи. Сега многу е битна контролата, а самиот град со оваа динамика што е јасно дека се задушува. Ние не пледираме на тоа да градот постане метропола сега, значи од Охрид да направиме тоа, туку да биде едно пријатно туристичко катче кое ќе може да ги прифати на оптимален начин туристите.
Сопирањето на претераната урбанизација е една од препораките на УНЕСКО. Градењето мора да биде планирано и регулирано. Карактерот и уникатноста на градот Охрид, но и економскиот развој. Денеска беа поделени првите хуманитарни пакети од акцијата на Црвен крст по повод неделата на борба против гладта. Од Црвен крст се задоволни од одзивот на граѓаните и општествено одговорни компании на нивниот повик да се помогне на социјално ранливите семејства од Охрид и Дебрца. Подигнување на свеста за помош и поддршка на ранливото население посебно е потребна сега, во услови на тешка економска криза. Започна поделбата на хуманитарните пакети кои се обезбедија од донации во рамки на акцијата на Црвен крст Охрид во неделата за борба против глад. Денеска 50 социјално загрозени лица добија пакет со прехранбени производи, донација од компанијата Костал Македонија. Со донацијата на одреден број семејства барем малку ќе им олесниме еден месец да поминат во однос на основните прехранбени продукти, кажа директорот на Костал Македонија Виктор Мизо, но додаде дека борбата на овие наши сограѓани е секојдневна и нивните потреби се најразлични, па така и помошта од страна на граѓаните и општествено одговорните компании треба да биде континуирана. Ние континуирано на еден или друг начин се трудиме да донираме дали средства, дали опрема, дали понекогаш и храна, за да сето она што значи ранливи категории на граѓани на еден или друг начин да им се помогне. И јас би апелирал не само ние како компанија, понекогаш и само и нашите вработени, но и сите жители на градот да можат да помогнат во рамките на своите можности. Ние однапред не можеме да планираме кои ќе се потребите не само на градот и граѓаните. Континуирано ги согледуваме потребите, сме во комуникација пред се со Црвениот крст и како и на кој начин можеме да помогнеме и нормално и во соработка со општината. Од Црвен крст се задоволни од одзивот на граѓаните и компаниите на нивниот повик да се помогне на социјално ранливите семејства од Охрид и Дебрца. Една од нив е секако Костал Македонија, која што издвои навистина поприлична количина на прехранбени производи, од која беа направени хуманитарните пакети, и денеска заедно со директорот на Костал Македонија изразуваме благодарност до нив од името на сите кои што ја добија донацијата и кои што и во своите домови ќе добијат дел од таа донација, да се заблагодарам за нивната висока општествена одговорност и за соработката која што имаме со Црвениот крст, не само за оваа намена, но и за други активности. Притисокот е голем врз Црвениот крст. Голем број граѓани бараат помош не само во поглед на обезбедување храна, туку се соочуваат со многу други потешкоти, вели председателот на хуманитарната организација Сашо Точков. Додава дека треба да се делува не само во поглед на обезбедување на основни потреби, туку и за враќање на работоспособните социјално загрозени лица во работниот процес и општествените текови. На наши апели, но секако и на добронамерни хумани граѓани кои што доаѓаат и нудат помош во текот на целата година, успеваме да излеземе и да ги задоволиме тие потреби на граѓаните. Не се работи само за храна, се работи за финансиски средства, за лекови, за операции, за навистина многу потреби на граѓаните. Сепак ние ги охрабруваме сите оние кои што се работоспособни да ги ангажираме од страна на Црвениот крст на најразлични активности, а секако дека и компаниите тоа треба да го имаат во предвид, да овие луѓе не чекаат само на готово да им бидат доделени прехранбени производи или друга помош, туку да се вклучат во работниот процес онолку колку што е можно. Во периодот кој предстои, волонтерите на Црвен крст ќе дистрибуираат хуманитарни пакети на семејствата во руралните средини и лица кои се оневозможени лично да ја подигнат помошта. Во текот на целата година Црвениот крст обслужува преку 500 семејства во социјален ризик. Утре е последен ден од есенската кошничка. И премиерот Христијан Мицкоски и министерот за економија и труд Бесар Дурмиши најавија воведување по ригорозни мерки, доколку дојде до зголемување на цените од 1 ноември. На 1 ноември завршува мерката на владата за ограничување на бруто профитната маржа на дел од основните прехранбени производи за 10% во трговијата на мало и на големо. Премиерот Христијан Мицкоски на новинарско прашање кажа дека ќе има воведување по ригорозни мерки доколку дојде до зголемување на цените по завршување на мерката. Очекувам заедно со коморите и со трговците и со производителите
да не дојде до дивење. Ако дојде до тоа, жестоко ќе реагираме и ќе го браниме стандардот на граѓаните со се што имаме како алатка на располагање. Доколку по истекот на мерката цените драстично се покачат и тоа го потврди Државниот пазарен инспекторат и Министерот за економија и труд Дурмиши рече дека ќе донесат поригорозни мерки. Во наредниот месец очекуваме пак намалување на цени поради тоа што стапи на сила законот за нефертрговски практики и се очекува за новите зали што ги имат во маркетите кога ќе ги продаат со поевтини цени поради тоа што ќе се применува законот за нефертрговски практики. Ако случајно се случува, ако трговците ги покачуваат драстично цените и ако го видиме на терен со Државен пазарен инспекторијат на терен, ако го предвидиме дека се покачени цените, тогаш ќе донесеме поригорозни мерки. Инаку владата најави дека со цел да се заштити стандардот на граѓаните, мерката есенска потрошувачка кошница ќе се применува и како божична, рабазанска, великденска кошница, односно пред и за време на празниците, кога вообичаено трговците ги зголемуваат цените на основните прехранбени производи. 47-ма седница на Советот на општина Охрид. Охридските советници утре 31 октомври со почеток во 9 часот ќе ја одржат 47-мата седница. На дневен ред се 18 точки, меѓу кои одлука за освојување на планот за подобрување на квалитетот на амбиентниот воздух во општина Охрид за период 2023-2027 година. Одлука за определување и исплата на парична награда на учесници во гаснењето на летните пожари на подрачјето на општина Охрид, донесување на буџетскиот календар, одлуката за одјавување јавни повици за избор на членови во управни и надзорни одбори во јавните претпријатија основани од општина Охрид, како и точки кои се однесуваат на урбанистичко-плански документации. На стрелиштето Бејбунар утре 31 октомври со почеток во 9 часот ќе се изведува боево гаѓање од страна на припадниците на затворската полиција при казнено-поправната установа Затвор Охрид. Гаѓањето се очекува да заврши најдосна до 14 часот. Поради тоа се известуваат граѓаните од општина Охрид и околните населени места дека ќе биде забрането движењето околу стрелиштето Бејбунар, се додека гаѓањето не заврши, информираат од установата. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Најмалку 50 лица се загинати во големите поплави кои го зафатија шпанскиот регион Валенсија, соопштила регионалната влада. Состојбата била посебно алармантна во познатите туристички региони Андалузија, Мурсија и Валенсија. Спасувачките екипи се на терен. Поплавени улици и куки, а автомобилите и дрвијата биле носени од водата. Неколку автопати и селски патишта морале да бидат затворени. Има прекини во воздушниот и железничкиот сообраќај. Наставата била откажана во многу училишта и универзитети. Во некои области жителите останале заробени во своите домови и упатиле итни повици преку социјалните мрежи. Премиерот е места. Предупредувањето за силно невреме останува на сила за поголеми делови од земјата до четврток, соопштила метеоролошката служба. Пожар на бродоградилиште за нуклеарни подморници во Камбрија, Велика Британија. Нема нуклеарен ризик од инцидентот, соопштила полицијата. 2 лица биле пренесени во болница поради сомнително вдишување чад, немало други повредени и сите биле навреме евакуирани од локацијата, било наведено во полициското соопштение. Полицијата во Камбрија исто така ги советувала луѓето кои живеат во близина на бродоградилиштето да останат во затворени простории и да ги држат вратите и прозорците затворени, се додека службите за итни случаи не се справат со проблемот на бродоградилиштето. На бродоградилиштето се произведува широк спектар на воена опрема и технологија, вклучувајќи нуклеарни подморници, борбени авиони, тенкови и бродови, како и оружје и муниција, пренесуваат британските медиуми. Се урна хотел во Аргентина, 1 лице загинало, а 7 се уште се заглавени под урнатините на хотелската зграда. 10-катниот хотел Дубровник се срушил за време на процесот на реконструкција, соопштиле аргентинските власти. Спасувачките екипи се на терен. Обвинителството веднаш покренало истрага за утврдување на причините за уривањето на зградата, а општината преку соопштение навела дека хотелот бил во процес на реновирање и немал соодветни дозволи.
Трамп со предупредување дека ако тој победи на изборите на 5 ноември, Европската Унија ќе плати висока цена поради тоа што не купува доволно американски стоки. Тој најавил дека ќе воведе закон Трамп за реципрочна трговија. Тие не ги купуваат нашите автомобили, а продаваат милиони автомобили во САД. Не ги купуваат нашите земјоделски производи. Не, тие ќе мораат да платат висока цена, рекол Трамп. Тој планира да воведе 10% царина на увозот од сите земји и 60% царина на увозот од Кина. Ова би можело да предизвика глобални трговски реакции и зголемени трошоци, предупредуваат економистите. Го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за довербата. Пријатно.